Очекувам да има расправа по разрешувањето на тројцата министри во претходниот состав од владата на Димитар Ковачевски. Утре во 10 часот ќе имаме координација со пратеничката група на која што ќе присуствувам и јас. И таму ќе ги завземеме позициите кои што потоа ќе треба да ги браниме на собраниската седница. Но уште еднаш ќе повторам, ова претставува се, само не навистина човечки, политички и морален чин. Антидатирањето на документи е криминал и јас ви ветувам дека еден ден за ова некој ќе одговара. Во моментов во Тетово се случува состанок на Алтернатива, решаваат по однос на тоа дали ќе останат во владата. Кои се вашите сознанија и очекувања? Тоа само говори колкав е моралниот и човечкиот капацитет на овие луѓе. Ќе ве потсетам, после ноемвриските настани во 2021 година, Африм Гаши и Алтернатива беа тие кои што ја спасија владата на ДУИ поддржана од СДСМ. Сега Ковачевски и Артан Груби одлучија буквално со клоци да ги исфрлат луѓето од Алтернатива кои што го продолжија овој криминален политички неморал на владата на ДУИ поддржана од СДСМ.